ќе добија ли земјава на скоро нова влада. Според најавите до и денеска на партиски состанок во Мала Речица ќе ги утврдува позициите од досегашните преговори. Од ВМРО ДПМН не откриваат детали за разговорите со интегративците. Од СДСМ пак чекаат каков ќе биде исходот до недела. И додека траени неизвестноста и се чека одлуката на интегративците, македонски и албански медиуми излегуваат со најразлични сценарија, шпекулации и заплашувања. Се објавуваат информации дека странски политички ментори побарале од интегративците на списокот на кадровски решения за состав на новата влада, да нема место за функционери што се обфатени со истрагите на СЕО. Медиумите објавуваат и дека една од причините за повлекувањето на обвинението на Заев за случајот Пуч е тој да не биде во групата на осомничени од СЕО. Како последна офанзива пред конечната одлука на Дуи, деновиве порталот Алмакос финансиран од Сорос, пишуваше и дека 50.000 албанци ке протестирале секој ден пред владата, доколку Дуи коалицирале со ВМРО да памане. Според делот од порталите, пак целта на ваквите написи е посекоја цена да се обезхрабри Дуи да влезе во коалиција со ВМРО да памане. А се пишува и оти во сценариото биле вклучени и одредени дипломати, кои тајно лобирале кај функционери на Дуи. Во редакцијски коментар Сити Ньюс од Тирана пак објавува 10 точки во кои наведуваат зошто албанците би требало да одат во коалиција со Груевски, а се во контекст на моменталната ситуација Трамп Сорос, Ердоган Гјулен, политичкиот развој во Сати Русија, како и ситуацијата меѓу Србија и Косово. Во редакцискиот коментар се наведува дека на албанците им ја потребна стабилност која во моментот може да ја донесат само во Марот да памане и бидејќи Србија имала план за дестабилизација на Босна и Косово се потенцира фактот дека Груевски е во антисорос војна, а Заев на страната на Сорос. А како една од причините зошто албанците би требало да коалицираат со ВМРО ДПМН, е наведено и тоа што Заев до сега не се огласил за ниту една од точките на албанската платформа, иако, како што е наведено, освоил 70.000 албански гласови. И додека течат роковите, партиските состаноци и преговорите, еврокомесарот и тројката европратеници преку заедничко сообштение бараат брзо формирање влада и спроведување на реформите.